62 жртви непосредни. Не, толку се. 63-тиот е возачот, Да. 64-тиот е полицаецот, полицаецот, 65-тиот е Панче. Меѓутоа, така е, само статистика. Панчо е еден цел свет. Понуди на Секој од овие деца е еден свет. И сите има многу да понуди. Иднина, минато, сегашност, трагата што ги орбита оставиле која што имале да. околу нив на пријатели, другари. Секој едно од тие деца е еден свет. За секој живот посебно треба да се одговара. Ако идеме на она тврдо толкување на законот, за секој живот треба посебно да се одговара, а не за колективно ќе одговараме за 62. За секој. И ако ние како, условно кажано, потписници, не условно, и формално потписници на тој општествен договор, не бараме одговорност од оние кои што треба да го спроведат тој општествен договор. Ние сме соучесници, нас не ни е гајле. Нас ни е се исто. Дали државата убила човек во наше име? Ако државата убила човек во наше име, а ние сме државата, тогаш ние сме убийците. Затоа што државата не е архаичен поим. Државата сме ние. И ако ние, нас ни е се исто, што некој отишол и убил, од небрежност или намерно, убил човек, а кам да не правиме за 65, тогаш ние што сме? Цело општество сме убийци, ние сме соучесници. Затоа што ние не сме барале одговорност. Не не интересира, добро де, ете, ги убија и не протестира, ќути, не бара одговорност. Браво. И кој не владее? Не владеат луѓе кои што имаат апсолутно се абстрахирани од било каков морален кодекс. Значи, не владеат луѓе кои што се како нас, како општеството. Не ги интересира едноставно, не се замараат, не допира тоа до нив. Абе, тие погинале негде таму. Па 65, па добро се 65. Затоа што не можат да го замислат тоа, дека секој еден од тие животи е, тоа не може да го замислат, него бројката од нив 65, тоа и абстрактно е тоа вака. Секој еден од таа бројка има лице, има име, презиме и си има сопствен свет, свое семејство, свое минато, свое сегашност, своја иднина, свои планови, свои другари, свои роднини. Жално, жално за жртвите кои што паднаа за ова како резултат на негрижата на ова општество и оваа држава. Жално што и оваа трагедија и овие жртви нема да го научат овој народ дека утре и на нас ќе ни се деси. На било кој може да му се случи. Мрзи, дембели и емотивно хендикепирано општество е ова.